Саша Богдановиќ, директорот на јавното претпријатие Паркинзи на општина Центар, ќе биде кандидат на СДСМ за градоначалник на општина Центар, потврдија за Нова ТВ извори од партијата. Се очекува попладнево оваа одлука да ја потврди општинската организација. Утрово Жерновски на Фејсбук напиша дека ја повлекува својата кандидатура за градоначалник на Центар, а борбата ќе ја продолжи на висока позиција во извршната власт. Владата ја именува мајката на сопругата на генералниот секретар на владата Драги Рашковски за претседател на комисија во Централниот регистар. Од владата не одговорија на прашањето на Нова на чиј предлог е назначена Елена Начевска, ниту пак дали Рашковски ја информирал владата дека се работи за негова блиска роднина. Оттаму кусо ни одговорија дека Начевска ќе ја вршела функцијата без никаков надоместок. Пратениците од опозицијата предводена од ВМРО-ДПМНЕ во собранието дојдоа до вербален судир со претседателот на парламентот Џафери пред говорницата, откако тој не го прифати барањето на пратеникот Илија Димовски за пауза. На денешната седница на дневен ред е првото читање на законот за употреба на јазиците. По барањето на денешната пленарна седница од страна на Илија Димовски законот да се тргне од дневен ред, мнозинството пратеници го отфрлија предлогот.